Премиерот Кирил Петков испрати предлог со кој практично целосно се ревидира рамковната позиција донесена од Народното собрание и владата на Бугарија, но тој беше одбиен од Министерството за надворешни работи, рече шефицата на бугарската дипломатија во оставка Теодора Генчовска на сослушувањето пред пратениците во парламентот во Софија за преговорите со Република Северна Македонија. Според Генчовска, во предлогот на Петков го немало бугарскиот став за македонскиот јазик.